тоа дека нивните вработени кои што треба да направат учинок немаат доволни вештини, не се доволно посветени, одговорни, точни на работното место и дека можеби за некои работни позиции не се доволно иновативни. Менаџерите имаат за цел да ги изменаџираат сите под нив, меѓутоа да искомуницираат и со тие над нив. Менаџерот е тој кој што ги движи работите и двигател. Доколку излезе проблем, да не оставаш да велиш: "Можете вие сами" или "Вашата задача е да идете напред". Каде сум јас во целата таа приказна како менаџер? Тоа би значело дека самите менаџери би требало да знаат или да научат како да ги постават, како да ја направат таа хиерархија во системот. Кој каде е, каде му е вистинското место во системот. Тоа се како оние системски семејни констелации во нашиот приватен живот, кога ќе кажеме стави ја мајката, свекрвата на вистинско место, така и во бизнис светот стави го вистинскиот работник на вистинското работно место. И работодавците секогаш, секогаш треба да внимаваат како зборуваат со своите вработени, а исто така како ги претставуваат своите вработени надвор од фирмата. Затоа што самите вработени се една реклама за работодавецот.